Рекордна државна помош во изминатите шест години обезбеди СДСМ за компаниите, потенцираа денес на пресконференција од партијата. Во изминатите шест години, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија обезбеди рекордна државна поддршка од 100 милиони евра за домашните компании преку Законот за финансиска поддршка на инвестициите. Досега се поддржани 919 македонски компании. Овие компании веќе имаат реализирано инвестиции од 500 милиони евра, а уште 300 милиони се во фаза на реализација во наредниот период. Тоа се 800 милиони евра инвестиции од страна на македонските компании, што претставува инвестициски бум од домашни компании, каков што досега не е забележан.